Благодарам, претседателе. Врз основа на член 71, став 1 од Уставот на Република Македонија и членовите 132, 137 и 170 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, поднесуваме предлог на закон за изменување на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи по скратена постапка. Согласно член 70, став 1 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, предлагаме предлог на законот за изменување на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи да ја внесете како точка на дневен ред на денешната 61-ва седница на Собранието на Република Македонија. Почитувани колеги, со оглед на тоа дека постоечкиот закон кој е изменет во 2019 година од страна на владата на Социјалдемократскиот сојуз и ДУИ, во овие неколку години генерира големи проблеми во откупот на тутунот. Пред се тука мислиме на забрана на увозот на тутун од страна на откупувачите, склучување на договори со сите комитенти, оние кои во изминатите години поднесле жалба, за да нема реваншизам кон тутунопроизводителите и да се зголеми контролата врз откупувачите од страна на државата, бидејќи се врши очигледен грабеж на тутунопроизводителите во изминатите неколку години, како што кажав. Бидејќи овој предлог измени на Законот за тутун, кој денеска го поднесуваме тука во Собранието на Република Македонија, е производ на континуираните консултации со тутунопроизводителите, барам и од пратениците од мнозинството да го поддржат овој мој предлог и заедно да донесеме закон кој ќе биде квалитетен и кој ќе ги реши проблемите на тутунопроизводителите, а тоа се повеќе од 30.000 семејства, односно повеќе од 100.000 тутунопроизводители во државата. Ви благодарам. Faleminderit. Ви благодарам и